Во штипски балван изгореа луцерка и хангар вредни 20.000 евра, а семејната куќа била спасена во последен момент. Се работи за специфичен пожар во кој изгореле 3500 бали луцерка. Големиот пожар се ширел со неверојатна брзина, бидејќи се работи за лесно запаллив материјал, информираат од територијалната противпожарна единица. Првите две екипи веднаш излегоа со утврдување дека се работи за поголем пожар, бидејќи во настрешницата имал лесно запаллив материјал, односно бали со луцерка. Активиравме и другиот дел од единицата, така да со вкупно четири возила и осум пожарникари бевме на терен. Можам да кажам дека се работеше за доста сложена интервенција, бидејќи се работеше за лесно запаллив материјал. Во соседната настрешница имаше магацин со жито, одма до непосредна близина беше и семејната куќа на фамилијата, така да настојувавме да не ни се прошири пожарот, а се работеше за висок пламен, бидејќи луцерката многу лесно гори. За целиот несреќен случај зад камерата на телевизија Стар ни раскажа и сопственикот на опожарениот хангар. Се работи за несреќен случај. Бев известен додека бев на работа и итно реагирав. Пожарот се случи во 15 часот и за среќа брзата реакција на пожарникарите ја спасија и куќата во која живееме, но и магацинот со главна сточна храна, кој е веднаш до хангарот. За среќа во пожарот повредени нема. Изјави за телевизија Стар сопственикот на опожарениот хангар. Целата акција на пожарникарите траела повеќе од 5 часа, а во гаснењето помогнале и околните жители. Голема благодарност и до мештаните, односно во село Долни Балван, кои со нивните машини ни помогнаа, бидејќи моравме дел од материјалот запали да го исфрлеме надвор, како би можеле да го изгасиме пожарот. Пожарот до 20 часот го локализиравме, а нашата екипа која оставивме таму негде после полноќ конечно го изгасни целиот пожар. Можам да кажам дека има доста поголема материјална штета.